Почитувани, за 2,5 години направивме пресврт на подобро. Покажавме дека со чесен и одговорен пристап може да се направи многу за интересите на граѓаните. Направивме многу, но можеме уште повеќе и уште подобро. Имаме понуда која носи нова македонска развојна економија. Понуда која ги штити работниците и носи повисоки плати и нови работни места. Платите во сите сектори ќе продолжат да растат. Минималната плата, која ние ја покачивме на 14.500 денари, до крајот на мандатот ја креваме на 20.000 денари. Тоа значи повисока минимална плата за цели 120% од оние 9.000 денари, колку што изнесуваше во 2016 година за време на владеењето на ДПМНЕ. Просечната плата во државата до крајот на мандатот ќе ја кренеме на 34.000 денари. Покажавме дека знаеме, умееме и можеме да ги качуваме платите. Со засилено темпо продолжува и повратот на парите кај граѓаните. Прагот за месечен поврат на Мој ДДВ го креваме од 600 на 800 денари месечно. Стотици илјади граѓани ќе продолжат да бидат фискални инспектори. До крајот на мандатот ќе ја вратиме нашата економија на солиден и одржлив раст од 4%. Пензиите ќе растат заедно со платите, постојано. Најниските пензии ќе ги покачиме за 21%. Почитувани, од една страна е концептот Можеме, кој е чесен, препознаен, автентичен, македонски модел за напредок, а од друга страна е ВМРО-ДПМНЕ, кој ги краде парите од граѓаните. СДСМ ги враќа парите назад кај граѓаните, а ВМРО-ДПМНЕ нуди обнова на истиот режим со кој парите завршуваа во Белиот дворец. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ беа против зголемена минимална плата, против покачување на пензиите и против проектот Мој ДДВ, со кој за првпат во државата парите се враќаат директно назад кај граѓаните. На 15 јули граѓаните ќе го потврдат правиот пат по кој се движиме. Можеме. Уште повеќе, уште подобро. Заокружи број 3. Социјалдемократски сојуз на Македонија.